Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите шненокли на вода. Ги кршиме јајцата, жолчките ги ставаме во тенџере на оган, а белките во сад настрана. Во тенџерето ги додаваме шеќерот, брашното и ванилиниот шеќер. Во тенџерето постепено го додаваме млекото. Мешаме со жица за матење. Откако кремот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Во сад за матење со миксер ги матиме белките. Со лажица од изматените белки ставаме во тенџере на оган со зовриена вода. Со шуплива лажица ги превртуваме шненоклите. Потоа ги вадиме од тенџерето, ги ставаме во цедалка. Од исцедените шненокли ставаме на чинија за сервирање. Врз нив нанесуваме од кремот. Врз кремот нанесуваме од исцедените шненокли. Со помош на цедалка, шненоклите на вода ги наросуваме со какао. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 30-ина минути.